Средба и дискусија со наслов по 4 годишната кампања, влијателноста и трошоците на владината кампања имаш право на избор, избери живот. Самата работна средба и дискусија се организира помеѓу две невладени организации, значи ХЕРА, Асоциација за здравствена едукација и истражување, и невладената организација ЕСЕ, Сдружение за еманципација, солидарност и еднаквост на жените во Република Македонија. Целта на самиот настан е да ве запознаеме во однос на наодите од двете истражувања кои што беа спроведени во текот на месеците јули и август, значи непосредно по донесувањето на новиот закон за прекинување на бременоста, во однос на ставовите помеѓу општата јавност и секако гинеколозите во однос на абортусот, меѓутоа и во однос на новите законски промени. Секако дел од самата оваа јавна дискусија ќе има дел на презентација на новите во однос на тоа каква беше влијателноста во овие 4 години од самата владина кампања против абортусот «Имаш право на избор, избери живот». Додека ЕСЕ во меѓувреме спроведе исто така истражување кое што се однесуваше на тоа колку троши владината кампања «Имаш право на избор, избери живот» наспроти она што значи јавно здравство и јавно здравствени кампањи. Дополнително, преку ова денешна работна дискусија, сакаме да иницираме одделена платформа на која што ќе дискутираме и во однос на некакви чекори понатамошни за идни стратегии на граѓанските организации со цел нели одбрана и почитување на основните права на жените и правото на слободно одлучување. Покрај граѓанските организации на самата работна средба се поканети и медиумите да земат активно учество во дискусијата, секако здравствените работници и нивните здруженија и представниците на агенциите на Обединетите нации. Самата програма ја имате пред вас. Со мене тука е Билјана Угуровска, која што беше истражувач на самото квантитативно истражување кое што ние го спроведовме во месец јули и август во однос на ставовите кон абортус помеѓу општата популација гинеколозите во Македонија, и Бојан Павловски од невладината организација ЕСЕ, кое што ќе ги презентира наодите во однос на трошоците поврзани со владината кампања «Имаш право на избор, избери живот». Најпрво ќе ја поканам Билјана Угуровска, која што ќе ги презентира наодите од истражувањето на ХЕРА, инаку дополнително исто така ја споделивме самата публикација која што може да ви послужи понатаму во однос на поголема ваша информираност за она што се резултати и заклучоци од самото наше истражување. Па сега, за да не должиме многу, би ја поканал Билјана да ги презентира наодите од првото истражување. Билјана, повели. Се слуша. Ива Билјана, проработа. Фала. Епа, здраво на сите. Официјално, јас сум Билјана Угуровска, истражувач, и денеска ќе се обидам на кратко да ви ги презентирам резултатите од квантитативното истражување кое што се спроведе помеѓу граѓаните и гинеколозите во Република Македонија. Инаку дебатата за абортусот во последниве 4 години стана навистина актуелна тема кај нас и може би се започна некаде во 2008-2009 година, кога се појави еден бран на принтани постери на кои што беа прикажани вознемирувачки слики од фетуси кои што одеа со слоганот дека абортусот е убиство. Тие постери предизвикаа и доста реакции од невладините организации, а после тоа некаде во 2010-2011 година интензивно на телевизиите почна да се прикажува телевизиската кампања «Избери живот, имаш право на избор», која што е составена од
6 видеоспотови насловени како млади, а потоа аргументи во кои што се објаснуваат ризиците од абортусот, а потоа фетус, богатство во кое што семејството се слави како најголемото богатство, родител, спот кој што иде со слоганот каков и да си твоето дете ке те сака и Бетовен. Ова се всушност и 6 спотови кои што влегоа во самото истражување. Инаку морам да напоменам дека во септември оваа година излегоа уште 2 нови видео спота кои што се дел од оваа кампања, меѓутоа не влегоа во истражувањето бидејќи фазата на прибирање на податоци беше завршена. Еден од спотовите исто така содржи вознемирувачки снимки за кои што Советот за радиодифузија даде рестрикција да се прикажува пред 12 часот. Инаку, самата цел на оваа кампања, според јавниот повик на владата, е да се информира за живиот организам кој што почнува да се развива во телото на мајката, односно да се прикажат информации со кои што треба да се потенцира дека со абортусот се одзема живот на веќе оформен организам. Втората цел е да се укаже на здравствените компликации, како и психичките последици, кои што може да настанат по абортусот. И третата цел да се потенцира дека создавањето на нов живот, односно на собствено дете, представува Божи благослов и е најубавото нешто што може некому да се случи. Покрај медиумските кампањи, настана исто така и промени во законската регулатива за абортусот, при што се променија 3 членови, со кои што се предвидува задолжително поднесување на писмено барање од страна на жената до здравствената установа, за да може да ја добие услугата абортус. Потоа следува задолжително советување за можните предности од продолжување на бременоста, како и за ризиците од нејзиното прекинување. И конечно, после советувањето, следува задолжително чекање од 3 дена после советувањето за да се добие услугата абортус. Инаку, сите овие промени, како и фактот дека досега не постои ниту едно објавено истражување, кое што целосно е фокусирано на истражување, испитување на ставовите кон абортус, ја донекаде ја диктира и ја одредува природата на ова квантитативно истражување. Значи, целта е дескриптивна, односно ова истражување има за цел да квантитативно да ги опише ставовите кон абортус, да се испитаат ефектите од ТВ кампањата «Избери живот, имаш право на избор» и да се испита ставот и информираноста кон новите законски измени за абортусот. Првата цел се испитува со тоа што го истражуваме генералниот став кон абортусот, се интересираме за ставот за ризичноста од легалниот абортус, односно медицинските аспекти, и осудувањето на жената која што абортирала. Втората цел, испитувањето на ефектите од ТВ кампањата. Истражувањето се интересира за свесноста што ТВ кампањата е постигнала помеѓу генералната популација, за нејзиниот комуникациски ефект, односно пораките кои што ги пренесува. И конечно, за тоа какво влијание имало врз ставовите за абортус кои што ги имаат граѓаните. Околу новите законски измени се интересираме за информираноста на новите законски измени, значи дали граѓаните и дали гинеколозите се воопшто информирани за овие промени и за каков е нивниот став кон законските измени. Како што веќе кажав, станува збор за квантитативно истражување, кое што е спроведено преку телефонско интервју. Истражувањето го спроведува професионално обучени анкетари. Инаку практично тука станува збор за 2 истражувања, бидејќи имаме едно истражување помеѓу генералната популација и другото истражување е помеѓу гинеколозите. За таа цел се развиени и 2 посебни прашалници. Прашалникот за генералната популација има 25 прашања, за гинеколозите 14 прашања, а во секој од прашалниците, секој од прашалниците содржи по 4 отворени прашања.
Инаку примерокот е составен од 1252 испитаници од генералната популација, кој што е репрезентативен по пол, по возраст, по етничка припадност, место на живење и по регион. Додека примерокот за гинеколозите е составен од 55 гинеколози. Сега ќе ви ги прикажам резултатите, ќе поминаме низ резултатите од истражувањето помеѓу општата популација. Започнуваме со секцијата за ставовите кон абортусот. Прв на ред е генералниот став. Генералниот став кон абортусот го мериме со прашањето колку испитаниците се согласуваат или не се согласуваат со тврдењето дека жената во Република Македонија треба сама да ја донесе одлуката за абортус. Инаку 67%, односно мнозинството од испитаниците, сметаат дека жената самостојно треба да донесе одлука за абортус. И при тоа, за да го образложат својот став, најчесто наведуваат разни причини преку кои што се насетува дека го почитуваат незиниот физички и психички интегритет, како и правото за слободен избор. Па така, испитаниците рекле дека жената треба сама да одлучи, бидејќи само жената може да одлучува за својата бременост, бидејќи се работи за нејзиното тело и за нејзиниот живот, и бидејќи единствено таа може да знае дали е подготвена да биде мајка. За разлика од нив, оние 23%, помал дел од испитаниците, кои што сметаат дека жената не треба сама да ја донесе одлуката за абортус, најчесто сметаат дека тоа е така поради тоа што мислат дека одлуката треба да се донесе заедно со партнерот. Ова е најизразената причина. Во поглед на ставот за ризичноста на легалниот абортус, најголем дел од испитаниците сметаат дека абортусот вклучува одреден ризик. При што 36% сметаат дека абортусот е до некаде ризичен, а 36% дека е ризичен. За 21% од сите испитаници, абортусот не представува ризична медицинска интервенција. Во поглед на можните последици од легалниот абортус, а се испитуваа вкупно 8, тоа се инфекции, неплодност, тешки психолошки последици, повреди на матката, компликации од анестезија, сепса, одстранување на матката и смрт на бремената жена. Доколку се подредат според висината на нивната аритметичка средина, од најголема до најмала, може да се заклучи дека граѓаните во Република Македонија очекуваат дека најчеста здравствена последица која што може да се појави би била се инфекции, неплодност, тешки психолошки последици и повреди на матката. Инаку, кај овој графикон интересно е да се забележи дека процентот на одговори на испитаниците кои што рекле дека не знаат или кои што не сакале да дадат одговор е доста голем и се движи од 23% за последицата инфекции до 40% за последицата сепса. Што укажува на фактот дека македонските граѓани немаат доволно информации за здравствените аспекти од процедурата на изведување на легалниот абортус. Третиот аспект, преку кој што се испитуваа ставовите кон абортусот, е осудувањето на жената која што абортирала. И иако не е многу доминантно, сепак осудување помеѓу граѓаните во Македонија постои, бидејќи 39% од сите испитаници сметаат дека жената која што абортирала направила погрешен избор. Е сега од социодемографската анализа на ставовите за абортус, може да се забележи дека демографските варијабли на некој начин може би и влијаат врз поседувањето на одреден став за абортус. Па така тука е изваден демографскиот профил на оние испитаници кои што најчесто во споредба со останатите демографски групи кои што повеќе сметаат дека жената не треба сама да одлучува за абортус, дека легалниот абортус е ризичен и дека жената која што абортирала направила погрешен избор. Тоа се најчесто младите испитаници од 15 до 24 години.
Испитаниците од албанска етничка припадност, рурално место на живење, од полошки регион со најнизок степен на образование, односно основно образование, од муслиманска религиозна определба и со најниски месечни примања во домакинството. Сега преминуваме кон втората секција од истражувањето помеѓу општата популација, тоа е испитување на ефектите на ТВ кампањата Избери живот, имаш право на избор. Целта на оваа секција е да дознаеме како македонските граѓани ја доживуваат оваа кампања и кои пораки ги гледаат во нејзе. Значи, може да се каже дека дури 61% од сите испитаници кампањата успела да постигне висока свесност помеѓу 61% од испитаниците, што воопшто не е мала бројка. Значи, ова значи дека 61% од испитаниците рекле дека гледале барем еден од спотовите на кампањата Избери живот, имаш право на избор. Од овие испитаници кои што ги гледале спотовите, 53 од нив изјавиле дека овие видео спотови им се допаѓаат. Ова значи дека основниот предуслов кон кој што се стреми секоја рекламна комуникација е исполнет, тоа е допадливоста. Бидејќи преку допадливоста се овозможува да се пренесе одредена порака, да се подигне свеста за одредена тема и конечно е секако предуслов за да се промени мислењето на граѓаните. Главната порака која што ТВ кампањата Избери живот, имаш право на избор ја пренесува е да не се абортира, потоа да се создава семејство со многу деца и едукација за ризиците од абортусот. Исто така, помал дел од одговорите ги оцениле пораките на оваа кампања како конзервативни, кои што вршат притисок врз жената да не абортира. Инаку, 63% од испитаниците се согласуваат со овие пораки што се тука наведени. Во поглед на влијанието врз ставовите за абортус, само 11% од испитаниците изјавиле дека дошло до некаква промена во нивниот став под влијание на ТВ кампањата Избери живот, имаш право на избор. Сега тука станува збор за самопроценка и тоа е единствениот начин на кој што ние можеме да го утврдиме влијанието на оваа кампања, бидејќи немаме никаков податок за тоа какви биле ставовите на граѓаните пред да започне емитувањето на оваа телевизиска кампања. Така што може и да се очекува овој процент да биде многу поголем, поради тоа што процесот на промена на ставовите представува еден долготраен процес, кој што често пати е несвесен и врз кој што влијаат многу фактори. Сепак, од овие 11% кои што рекле дека имало промена во нивниот став, тие велат дека ставот го промениле, бидејќи преку оваа кампања добили информации дека абортусот е ризичен или дека воопшто се информирале на некаков начин за абортусот. Во поглед на законските измени за абортус, само 37% од сите испитаници се свесни за измените, за законските измени, односно имаат информација дека законот за абортус се променил. И од овие 37%, 50% сметаат дека овие измени во законот за абортус го намалуваат правото на слободен избор на жената. Додека 28% сметаат дека овие промени нема да го сменат правото на слободен избор. Сега ќе поминеме и низ резултатите од истражувањето помеѓу гинеколозите, кое што се спроведе помеѓу 55 гинеколози од вкупно 17 градови во Македонија. На чисто така, мнозинството гинеколози, 76% сметаат дека абортусот треба да биде право на слободен избор на жената.
поради тоа што жената одлучува за себе и за собствениот живот, и жената е одговорна за своето тело и за своето здравје. Според најголем број од гинеколозите, 45%, легалниот абортус е до некаде ризична медицинска интервенција, а за 31% таа не представува ризична медицинска интервенција. Во поглед на здравствените последици кои што може да се јават после легалниот абортус, според гинеколозите, најчесто може да се очекуваат инфекции, повреди на матката и компликации од анестезија. Инаку, може би е добро да се забележи тука дека нивните одговори обично варираат помеѓу одговорот скоро никогаш и ретко. Дури 93% од сите гинеколози се информирани за законските измени за абортус, а 71% од нив сметаат дека овие законски измени ќе го отежнат пристапот, слободниот пристап до абортус. На прашањето како новите измени во законот за абортус во пракса ќе влијаат врз заштитата на здравјето на жената, мислењето на гинеколозите тука е доста поделено. При што 31% сметаат дека заштитата на здравјето на жената ќе се намали со овие законски измени, и сите тие едногласно велат дека тоа ќе се случи поради зголемувањето на бројот на нелегалните абортуси. Од друга страна пак, оние гинеколози 35% кои што сметаат дека заштитата на здравјето на жената ќе се зголеми со новите законски измени, сметаат дека тоа ќе се случи поради намалувањето на бројот на нелегалните абортуси и поради тоа што ќе има поголема контрола врз абортусот. Тука некаде завршува и мојата презентација. Ви благодарам. Ти благодарам, Билјана. Јас сега би го повикал Боријан да го презентира тој истражувањето на ЕСЕ, па потоа ќе преминеме на прашања, коментари и секако дискусија во однос на двете презентации. Така да, Боријан, повели. Благодарам, Боја. Како што веќе најави, Сдружение ЕСЕ во оваа иницијатива во соработка со ХЕРА спроведе истражувањето во однос да се направи проценка за тоа колку државни средства владата троши за спроведување на оваа кампања «Имаш право на избор, избери живот». Меѓутоа, направи споредба како се тие средства во соодност со превентивната здравствена заштита и со другите програми за напредување на здравјето на жените, и како поцели сходно може да се искористат овие средства со цел да се напреди здравјето на жените и да се подобри квалитетот на животот на жената во Република Македонија, а воедно како поцели сходно може да се искористат овие средства со цел реално да дојде до намалување на потребата за абортус, а не преку вакви кампањи кои што ги, како што видовме, стигматизираат и дискриминираат жените. Со цел да ги утврдиме трошоците, први пристапивме кон барање на информации за склучени договори за јавни набавки на интернет страната на Бирото за јавни набавки. Меѓутоа, за жал, таму не е достапен нито еден документ во однос на плаќањето или јавните набавки, склучените договори во врска со кампањата «Избери живот, имаш право на избор». Иако за сите други морам да споменам дека за сите останати тие кампањи кои што ги спроведува владата, платоците се наоѓаат на интернет страната. Кога спроведовме постапка за пристап до информации од јавен карактер, согласно законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, на поднесените барања најдовме на молк од страна на владата, на секретаријатот на владата, не доставија никакви информации. После и понатаму продолживме постапката со праќање на жалби до Комисијата за заштита на правото на слободен пристап до информација од еден карактер. Повторно добивме една информација која што не значеше ништо, без никакви конкретни информации. И моментално, че постапката ја почнавме негде април месец, постапката е уште во тек, моментално пратевме жалба до Управниот инспекторат, меѓутоа никако не ме изгледа да добиеме информации, значи нема никак комплетен молк од страна на владата за тоа колку средства се потрошени од 2009 година до денес. Меѓутоа, кога почна оваа кампања во 2009 година, на Бирото за јавни набавки беа ставени документите кои што ние тогаш ги симнавме
За среќа, меѓутоа потоа беа тргнати и воопшто денес не се вратени назад. Во тие документи што ги имаме од 2009 година, кои што сега веќе не се јавно достапни, стои дека во 2009 година владата потрошила 36 милиони денари за спроведување на оваа кампања. Па поради тоа, врз основа на тие информации, како и на информациите од Бюрото за јавни набавки, дека владата отприлика троши околу 36 милиони денари за секоја ТВ кампања, како што е семени вредности или предприемаштво или слично, тука се движат. Износите се околу 36 милиони денари, така да можеме да предпоставиме комотно дека и за оваа кампања избира живот имаш право на избор, владата секоја година од 2009 година до денес, до 2013, троши по 36 милиони денари државни средства од буџетот на Република Македонија. Што значи дека до сега за 4 години било негде околу 180 милиони денари се потрошени од државните средства. Исто така, Македонската радиотелевизија одговори на барањата за представа информација од еден карактер во однос на емитуваните спотови. Тие се емитуваат бесплатно од страна на МРТ и, како што гледате, во тек на низ годините минутажата се зголемува. Односно, доколку во 2011 МРТ ги емитувала 1 час и 10 минути, по 2012 веќе 5 часа. И 26 минути. И тука направихме една проценка, иако е ова бесплатно емитување, доколку се земат платоците за тоа колку чини минута или секунди рекламен простор на МРТ, значи дека МРТ за оваа кампања во 2012 година донирала во смисла на рекламен простор околу 1 милион денари. Секако што кажав, за самиот вистинското значење, односно што може да се направи со овие средства, направивме споредба помеѓу овие средства со средствата за превентивна здравствена заштита. Гледајќи го буџетот на Министерство за здравство за 2012 година, буџетот за превентивна здравствена заштита вкупниот на Министерство за здравство, средствата од 36 милиони денари, односно средства намените за оваа кампања, представуваат 10% од целокупниот буџет, кој што е 360 милиони денари и повеќе. Кога ќе се спореда со двете програми на Министерството за здравство, за превентивните програми, односно програмата за активна здравствена заштита на мајките и децата и програмата за рана детекција на малигни заболувања, ова е споредба на буџетот на овие две програми со тоа колку буџет се одвојува за кампањата Избери живот. Значи, гледате, например, овие конкретни бројки се за 2012 година, предпоставката е дека се 36 милиони денари за кампањата, меѓутоа овие податоци за буџетите на програмите се реалните податоци, не се предпоставки. Што гледате дека програмата за активна здравствена заштита на мајки и деца, владата во 2012 година потрошила 10 милиони денари, што е три пати помалку отколку што е за кампањата. А програмата за мајки и деца има специфична цел и активности за напредување на здравјето на жените, на децата, намалување на перинаталната смртност, намалување на дојничката смртност. Од друга страна, кога ќе се земе програмата за рана детекција на малигни заболувања во двете компоненти кои што се специфични за здравјето на жената, односно компонентата за рана детекција на рак на дојка и компонентата за рана детекција на грло на матка, значи за двете компоненти владата одвојува и троши околу 20 милиони денари во 2012 година, што е повторно 16 милиони денари помалку отколку за кампањата, а и оваа програма за рана детекција на малигни заболувања како главна цел има намалување на морбидитетот и морталитетот од овие две најчести малигни заболувања кои што се јавуваат кај женската популација како малигни заболувања кои што се едни од водечките причини за морбидитет и морталитет, смртност помеѓу женската популација како во Република Македонија така и пошироко. Дури и да ги земеме бюджетите на двете програми кои што се, да речеме, по-специфично наменети за женско здравје, се 30 милиони денари. Повторно не достигнуваат на средствата за кампањата кои што се околу 36 милиони денари. Што значи дека многу е јасно дека овие средства за кампањата треба се пренаменат во поцелисходни програми и активности за напредување на здравјето на жените, бидејќи сите не е јасно дека нашата држава, како секоја држава, оперира со лимитирани буџети. Поради тоа, потребно е овие средства да се преалоцират во поцелисходни мерки и активности за напредување на здравјето на жената. Токму поради тоа имаме и конкретни предлози. Например, наместо спроведување на ТВ кампања која што ќе дискриминира и која што ќе стигматизира, да се владата овие средства може да ги одвои да спроведе едукативна кампања за жените, за репродуктивно здравје и за напредување на контрацепција. На тој начин ќе се зголеми степенот на употреба на контрацепција, веќе видовме од претходното излагање дека ваквите кампањи кај еден дел од популацијата имаат влијание и затоа ќе се намали стапката на абортус.
може да се подготви и спроведе исто таква кампања за едукација на жените за потреба од редовни превентивни гинеколошки прегледи, што постојано ќе дојде до зголемување на одзивот на жените на редовни гинеколошки прегледи и до напредување на нивното здравје. Оваа пресметка направивме од врз основа на еден документ за достапност на контрацепција кој што зражение се го подготви уште во 2011 година. Со овие пари, со 36 милиони денари, владата отприлике може да обезбеди бесплатна контрацепција за 6000 жени на годишно ниво. Значи сите 12 месеци 6000 жени можат да взимаат бесплатна контрацепција со овие пари. Повторно, и ќе се подобри здравјето, и ќе се намали стапката на абортус додека се дели бесплатна контрацепција од страна на владата. Секако, бидејќи двете програми за здравје на жените не беа фокус на анализа и на интерес и се во интерес на нашата работа воопшто, апелираме владата овие 36 милиони денари да ги распредели во конкретни активности за програмата за мајки и деца и програмата за рана детекција на малигни заболувања, со што ќе опфати што поголем број на жени, особено со овие програми се опфаќаат и ранливите групи на жени, жените ромки, руналните жени, така да да добре до оние на кои што имаат потреба од вакви здравствени услуги како што ги предадуваат овие две програми. И секако бараме поголема транспарентност и отчетност со страна на владата и сите владени јавни институции и бараме овие документи кои што се како договори за јавни набавки и трошоци да бидат јавно достапни на бирото за јавни набавки и на останатите релевантни јавни институции и секако а не да се соочуваме со молк од страна на јавните институции кои ќе побараме барање за трошење на државните средства и јавните финанси. Добро, ви благодарам. Добро, ти благодарам и тебе, Борјан. Сега мислам дека можеме да продолжиме со дискусија како основа да ни послужат овие две презентации кои што сега беа представени, така да доколку имате секако прашања, коментари, но секако и слободно може да дискутирате по однос на оваа тема која што денеска ние ја отвараме тука. Така да, дали некој сака прв да се јави да го скрши ледот? Здраво, Ивана. Ивана Јордановска од Младите Европски Федералисти. Оно што мене ми беше, мислам, преубави истражувања, стварно, мислам дека, не знам дали сум само јас таква да се возбудувам на вакви истражувања или стварно е информативно и преку потребно. Оно што беше многу интересно за мене, освен потребата нели за сексуално образование, кое што интересно дека е повеќе потребно кај помладите отколку кај постарите, е нешто што е неусогласеността на стручната фила. Гинеколозите изгледа не се согласуваат околу тоа кое е најстрашното нешто што може да се случи од абортус, што е најголемиот ризик. Што мене барем звучи како да не знам сега што да кажа здруженијата на гинеколози, ама ми звучи како да имаме различни професионални стандарди кај гинеколозите. Дали ова случајот или може би резултатите се има друга причина зашто имаме вакви резултати, не знам. Друго нешто што е интересно е колку голем процент верува дека инфекции и повреди на матката се дел од негативните последици. Оно што би можело да биде интересно решение е промоција на и лобирање за воведување на хемиски абортус во Македонија, односно наместо инвазивниот метод, не би знаела кој е стручниот термин, но наместо инвазивниот метод да се... Да, така, благодарам. Да се промовира нешто вакво. Мислам дека ова нешто што граѓанските организации можат да го започнат како дискусија, како тема на дискусија, да биде поддржано и промовирано исто така од стручната фила доколку се согласуваат за бенефитите од вакво нешто и со тоа да се започне диалог во општеството за тоа кој што можеме ние да добиеме од сето тоа. Мислам дека во неколку други балкански земји ваквото нешто е веќе практика, така што можеме и тоа да го искористиме како компарација. Ти благодарам. Во однос на
Она што ти го спомна за хемискиот абортус, односно медикаментозниот абортус, само да напоменам дека веќе постои иницијатива и тоа е препратено уште од февруари месец од професионалното здружение на гинеколози, менување на новите клинички упатства за прекин на бременоста, во кој што медикаментозниот абортус ставен како опција, доколку нели жената го избори наспроти нели инвазивната метода, односно вакуум аспирација и киретажа. Меѓутоа се уште нема одговор од Министерството за здравство од Удружението на гинеколози дали оваквиот предлог, протокол, ниту мислење во однос на тоа дали е прифатлив. Оно што знаеме дека Министерот за здравство во една прилика истакна дека медикаментозниот абортус во моментот неговото воведување ќе значи премногу преголема либерализација на пристапот до абортус, дека тој ќе биде злоупотреба од страна на жените, бидејќи тој ќе биде лесно достапен во аптеките и така натаму. Меѓутоа се уште немаме официјален одговор во однос на се ова. А во однос на она што го спомна за компликации и последиците кои што се појавуваат после абортусот, за жал, во Македонија не постои, јас барем не се сеќавам, тука е доктор Филиповски, професионалното од одржувањето на матични гинеколози, кој што тоа повеќе го каже, дали постојат одредени стандарди во однос на тоа каде се категоризираат последиците од абортусот во однос на ризичен, помалку ризичен, неризичен, одредени компликации и последици, за разлика од тоа голем број на земји има веќе усвоено протокол и се знае која последица после абортусот може да се јави, во кој процент, колку е таа ризична и така натаму. За жал, кај нас може би ваквиот различен став помеѓу абортусите е затоа што нема може би некоја усогласен медицински протокол преку кој што нели можат многу повеќе ваквите ставови да се изедначат помеѓу самите гинеколози. Друг некој за коментар? Силво Пешич. Благодарам, пред се да се заблагодарам на овие две организации, на сите што учествувале во вакво истражување. Мислам дека ваков тип на информации ни се најнеопходни за да можеме да се справиме со стигмата, дискриминацијата или што год да стои, значи позади оваа голема дискусија околу прекинот на бременоста. Значи, не знам што да кажам, браво ми дојде да кажам, значи ова е она што ни треба, значи конкретно со податоци за тоа што од тука и на оваков начин представени, фокусирани, значи ова е она што ја дава вистинската слика и што ви дава вас прецеп, бидејќи не гледам дека како невладени органи, како граѓански организации, бидејќи не гледам дека некој друг нешто многу се завзема за справување со овој феномен негативен на кој што сме сведоци со овие години. Значи, ова е оно што вам ви треба за да зајакнете, да го зајакнете своето застапување. Во поглед на, сакам да кажам, значи во поглед на ризиците, ова сега што колешката го спомна, некако се фокусираме премногу на здравствените ризици од абортусот, а немаме направено оно што вие сега сте направиле, каков е ризикот во другите здравствени интервенции, на неколку пати во оно што можев да го следам од јавните настапи и дискусии што беа, се спомна, меѓутоа, например, ние воопшто не знаеме кој е ризикот на воопшто во здравјето од било која интервенција и си допуштаме да бидеме вовлечени, значи, во некои дискусии кои што има повеќе морализирачки или морализирачки карактер. Јас не одам на прочитав информација од една невладина организација од Прилеп, мислам дека е Рома СОС, кои што успеале да добијат на суд случај за несовесно постапување во третирање на жена со скрштеница. Се работи за ромка, од случајот не се гледа дали е дискриминација, меѓутоа, значи, успеале да добијат на суд пресуда во корист на жалителката заради несоодветно укажен
укаже на медицинска помош, која што оставила последици на неја. Значи, кој инако ризикот да скршиш рука и да ти ставят гипс, нели? Така да, такви работи. Знам дека тоа е огромна работа и дека многу малку граѓански организации се бават со здравјето или право на здравје, уште да кажеме, така да верувам дека би било тешко нешто така да се направи поглед на истражување, меѓутоа, иако не можем ништо да видите, можем да кажем дека можем со моите колеги од Обединените нации да разговарам доколку има интерес или доколку сметате дека такво нешто би помогнало, значи уште да го дополните ова што го работите, значи би стоеле на располагање да се обидеме да помогнеме. И кога сум веќе тука за да постојне зборувам, обично зборувам многу, само да ви кажам дека дел од вас знаат дека Обединетите нации ќе се потруди на еден мал скромен начин да помогне, значи во на граѓанските организации кои што се бават со прашањата на сексуални и репродуктивни права, со организирање на една обука. Идната година ќе биде во јуни, во која што ќе ве поканиме сите, кога ќе се договориме заедно, значи каква ќе биде. Ќе биде пред се фокусирана на нормативните аспекти, на содржината и на меѓуповезаноста на сите права, за да ви се помогне, значи, во тој аспект да зајакнете својата работа и, односно, да ги зајакнете двокас или што го отработите, така да. Ете, на еден мал начин, а другите органи, тоа ќе биде понудено од канцеларијата на Високиот комисар за човекови права, Охридора од Женева, а вие ќе разговараме и гледаме со колегите што се од Обединетите нации тука во Женева, да помогнеме да понатаму тоа што ќе го добиеме да се проследи на повеќе луѓе. Ето толку. Ти благодарам, Силва, секако и за можноста во месец јуни да го организирате овој тренинг и што покажувате нели интерес истовремено во однос на оваа проблематика на сексуални и репродуктивни прави. Се надевам дека ќе има од друга страна интерес од самите граѓански организации кои што сака да ја зајакне својата улога во делот на застапување. Така да, тоа е тоа. Доктор Снежана. Значи, доктор Георгиева од гинеколошка клиника, значи не можам да не кажам. Во однос на ризикот, значи, абортусот кај нас во државата не представува здравствено-медицински проблем. Ние немаме проблем со абортусот во однос на ризикот по здравје на жената. И самите видовте, значи, професионалците веднаш ке забележат. Најголем број е од инфекциите, кој сметаат ризик. Меѓутоа, дали е тоа директно поврзано со абортусот, па жените после вториот ден ке имаат односи и ќе внесат инфекцијата. Независно со тоа, од тоа што ние најпрофесионално и по сите принципи сме ја направили интервенцијата. Значи, не може да се врзат. Што значи, дури ни инфекциите не се толку голем проблем. Да не зборуваме за повреди на становата кои има аномалии. Па не е аномалијата уочена, значи тоа е навистина многу тешко. Меѓутоа, ние, професионалците, како ризик, подразбираме дека секој интервенција има ризик. Заб да извадите, ако имате аномаличен крвен сад, ки скрарите. Не знам, до имате некој нокт зараснат, па да ви го работат, ризик е. Значи, секоја интервенција која што е нели, насилна поради тоа што се вмешуваме во нешто, има ризик. Меѓутоа, колкав е ризикот? Значи, одговорно ви тврдам дека во нашата земја ние немаме јавно здравствен проблем со абортусот. Убаво беше уочено, да, ќе настане проблем кога ќе почнат легалните абортуси. Жените не сакаат да чекаат 3 дена или дошла од прилет во Скопје, па да чека 3 дена, па да се врати, тука ќе настане проблемот. Во однос на парите. Многу лава анализа, многу ми се допадна. Но зборуваме за фиктивни пари. Фиктивни пари. Вие не најдовте податоци. Токму затоа што се фиктивни. Затоа што и парите за програмите што се за карциномот, ги нема. Се декларираме. Само на нашата клиника, за тие проекти, не се платени парите. Не знам колку се на примарните гинеколози платени парите. Значи, за фиктивни пари зборуваме. Но дури и фиктивни, ако дозволат,
да се, нели, фиктивно да се пренасочат во интерес на здравјето на жената, ќе биде убава. Благодарам. Ти благодарам, Снежана. Борен, само краток коментар. Да, ви благодарам за, и за коментарите, за допълненията. Мислам, ние меѓутоа тоа во наредни месеци може би ќе имаме уште една средба, конкретно за програмата за рана детекција на малигни заболувања. Знаеме, тоа се средства кои владата ги алоцира, а сосема сме свесни дека не стигнува до јавните здравствени установи и до приватните. Благодарам. Некој друг, кој што сака да... Поле. Јас би кажал малку повеќе околу буџетите, значи не би се задржал само на оваа кампања, туку владата овие средства од 36 милиони динари се всушност основни средства кои што се договорени со првичен договор. Е сега, дали имало дополнителни договори и анекси на договор, тоа не, таква информација никаде не постапа дури низу на бюрото за јавни набавки. Тоа значи дека може и 36 милиони да е многу повисока сума. Е сега, има не само оваа кампања, има минимум 10 кампањи. Значи вкупниот буџет и вкупните средства кои што владата ги троши за реализација на сите тие кампањи или промоции се 360 милиони, доколку е според оваа сума. Буџетот за превентивна здравствена заштита во 2012 е за 200 000 помал во однос на 2011. Што значи дека вкупниот буџет, т.е. тоа вкупно намалување, они го одвојуваат за спроведување на кампања кои што според мене немаат никаква цел. Друга исто така друг интересен податок е тоа што во самите програми за превентивна здравствена заштита предвидуваат спроведување на едукативни кампањи и промотивни кампањи за надминување на одредена пречка, за кои што одвојуваат средства од 400 000 динари. А една кампања според овие податоци е 36 милиони. А во однос на трошењето на средствата, според податоците на Министерство за здравство, сите поднесени фактури од Клиниката за гинекологија и акушерство се исплатени. Добро, ти благодарам. Сежан, ке те молам со микрофон. Значи, бидејќи имам увид во финансиите, секоја година отпишуваме долг од Министерството за здравство за проектите за превенција на карциномот. Може вие фактурирате оние редовните, меѓутоа од програмите тие пари се отпишуваат. Значи дека 67% од населението смета дека жената самостојно донесува одлука за абортусот. Меѓутоа, од друга страна, високата допадливост на кампањата, 53%, големата гледаност, 61%, и оној податок кој што мислам дека не е целосно валиден, колку кампањата имала влијание врз нашите ставови, бидејќи тоа, ако ме праша мене некој што имало влијание врз моите ставови, тешко можам многу да одговорам на тоа. Меѓутоа, 28% го нашле главната порака зад кампањата, да не се абортира. Тоа никаде не го пишуваше, на ниједна кампања не стоеше таква порака. Понатаму, да се создаваат семејства со многу деца, 14%, значи инсайдот, скриената порака е пратена. Вториот ефект од кампањата е тоа дека постои целосен хаос околу ризиците и сега имаме дел од населението кој што почнува да создава паника околу оваа интервенција и дека тие се поделени, така беа, 25, 30, 35 и така натаму. Значи не постои согласеност околу тој став. И оно што најмногу загрижува е практично ударот на демографски, на онаа целна група која што е најранлива, значи онаа која што е најсиромашна, онаа која што е фатена во прангите на религиозната норма и предрасуда, онаа која што не е образувана и онаа која што е млада. Пошто ваквите пораки направени за младата популација од 15 до 24 се прилично лепливи, промотивни, се поврзани со нацијата, се поврзани со високи генерални идеали и сега тука се постава прашањето што ние можеме да сториме како граѓански организации. Јас само кратко можам да кажам дека ние како прв чекор се одлучивме да направиме мини социјална кампања, баш мини, ќе го повторам тоа, со овие слогани кои што сега се вртат на презентацијата и кои што пред се имаат за цел да
повторно да допрат до онаа група на луѓе кои што до некаде ја знае оваа приказна. Тоа значи да информираме кои се наудите од истражувањето. Меѓутоа, за оно што следи, тоа фино убаво ќе треба да се нема, бидејќи да се опфати оваа популација, која што е таргет на оваа група и кај што веќе бележиме промена на мислењето, трајни последици може да се предпостават, тука ќе треба да седнеме најверојатно и да викнеме консултанти, некои да ни кажат како се одговара на кампања за промена на свеста. Така што може би тоа е еден предлог чисто да се сретнеме како оние граѓански организации кои што работат на правата на жената и кои што застанаа против промената на законот во скоро време и да поразговараме кои би биле наш можните чекори со средствата кои што ние ги имаме и со медиумите кои што го слушаат нашиот глас. Ти благодарам, Драшко. А да, во моментот се вртат банерите кои што ќе бидат дел од оваа мини социјална кампања кои што ја стартуваме веќе уште денес. Извинам, само сакав да ве замолам да барем тие што сте активни, да, на социјалните мрежи да споделите и да проширите колку што може. Да. Значи што е можно повеќе проактивно да се делува во однос на правото на избор. Не знам дали некој друг сака нешто да искоментира во однос на ова. Знам дека доктор Филиповски вие... Добро. И па ако некој друг не би се јавил во меѓувреме, ајде доктор Снежана повтор. Значи во истражувањето на истражувачот, мислам дека недостасуваше едно прашање. После тие кампањи, после значи тие спотови, дали требаше да прашате, дали вие, кога ќе бидете без пари, без можности да одгледувате дете, ќе направите абортус на непланираната бременност, не несакана, непланираната. Дали ќе ја износите таа бременност или ќе направите абортус? Мислам, тоа би било убаво, вака може да ни пароли да ни дава, да, убаво се подучивме, дознавме. Дали кога ќе бидете соочени со тоа дека немате да го пари да го изгледате детето, дали ќе направите абортус или сепак ќе го родите и ќе го фрлите на улица? Мислам дека да. Меѓутоа, оваа идеја е препознаена и од некои испитаници за тоа што и тоа се наоѓа во дел од одговорите, каде што испитаниците викаат жената е свесна дали финансиски може да го издржи тоа дете. Така што оние кои што го почитуваат правото на жената да одлучи за абортус се свесни и за тој аспект. Добро. Доктор Филиповски, ајде вие, па доколку има некој понатаму ќе се вклучи. Бојан веќе ме представи, јас сум доктор Душко Филиповски од Сдружение на приватни гинеколози и акушери на Македонија, попопуларно кажано матични гинеколози. Вака прекрасни истражувања направиле и Билјана и Боријан, им честитам многу фин преглед. За првото, јас верувајте ми дека повеќе би се задржал на првото истражување, бидејќи тоа е она што е од практичен гледен аспект. Морам прво да кажам една работа, кога во време кога е подобро да не мислиш, а каму ли да кажеш што мислиш, ќе го земете ова малку моје излагање со резерва. Вака, 55 испитаници од веројатно од матичните гинеколози повеќето требале да бидат опфатени и болничките, требале да бидат и од приватните болници и така натака. Меѓутоа и сите 100 да сте ги прашали, и сите 100% да сте ги покриле, веројатно резултатите би биле исти или слични. Да се осврнеме на тој дел што ги опфаќа гинеколозите. Овдека во делот ставко на ризичност од легален абортус. Издачи има, вика, дека не е ризичен, и 31 и 45 на 100 до некаде е ризичен. Ако ги соберете, ќе видите дека ризикот од легален, стручно изведен абортус не е висок. Тоа и мислам дека иде се совпаѓа со мислењето на примариус Георгиева од клиниката за гинекологија и акушерство, која што
заеднички можеме да констатираме дека ние со техниката на изведувањето на абортус и со превенцијата и припремата за абортус, техниката на изведување и советите што ги даваме по изведениот на абортус, ние немаме проблеми. Имаме само проблем во тоа колку тие препораки се спроведуваат потоа од пациентите. Вториот дел од сега ќе го анализираме едно по едно. Вториот дел ќе се задржам на информираност на гинеколозите. Информирани сме не 93%, 100%. Дури завчера бевме повторно информирани на инсистирање на Министерство за здравство на гинеколошка акушерска клиника. Сите гинеколози од Македонија, и болнички, и вонболнички, бевме собрани за да ни се укаже уште еднаш за законот за абортус, дека е на снага од тогаш и тогаш, а особено на казнените и прекршочните последици од непременување на законот. Значи, не 93, 100% знаат, сите знаат што е на снага и дали е во ред. Е сега, влијање на законските измени врз слободниот пристап до абортусот. И сега пак соберите ги вие 71 и 24 и ќе видите каков резултат ќе добиете. Ќе добиете резултат дека точно ќе го отежне пристапот до абортусот. Меѓутоа, најзастрашувачка е овој податок, 100%. Причина за намалување на заштита на здравје на жената со новиот закон. Значи, ќе се стимулира нелегалниот абортус. Со овие измени во законот ќе се стимулира нелегалниот абортус. Значи, ќе имаме абортуци во Качаник, ќе имаме абортуци во Врање, ќе имаме абортуци во Петрич, ќе имаме по кое какви шупи и гаражи некаде. Меѓутоа, нема да имаме легални абортуси, професионално изведени во соодветни услови. Е сега, ја би се задржал уште малку на... Јас сум лекар, значи не сум правник, не можам да ги коментирам правните аспекти на законот. Меѓутоа, морам да навлезам во 2-3 дела од законот кои што се опасни. Еден дел, прво да кажам, законот за абортус, овој ваков како што е сега донесен, со своите одредби упатува на најсуровиот начин на прекинување на бременост. Значи, оваков начин на прекинување на бременост постои само уште не знам каде. Светот да знае дека ние законски имаме овој начин на прекинување на бременост и ни скина дипломите. Постојат префинети, многу помалку травматски начини на прекинување на бременост, а тоа се викаат медикаментозниот абортус и ендометриалната аспирација. Тоа се методи на прекинување на абортус, на прекинување на бременост кои што не бараат нити анестезија, не бараат нити трансфузиологија, не бараат ништо, само бараат контрола од гинеколог. И тоа од матичен амбулантски гинеколог. Има уште две или три одредби во овој закон, особено оние казнените одредби, кои што се не носат во една недоумица и, особено, морам да кажам, опасност. Тоа е страхна опасност. Ние имаме гинеколози матични во Ростуш, во Свети Николе, во Берал, во Пехчево, во Дојран. Тоа се матични гинеколози. Спонтаните абортуси се случуваат секаде. Не се случуваат само во Скопје, кај што е гинеколошко-акушерска клиника, тука или во Штип, кај што има гинекологија, или во големите центри. Тие се случуваат во сите средини. Што ќе направи колегата во такво едно место, кога ќе му дојде пациентка која што крвари обилно од спонтан абортус? Законот вика не смее да ја пипне. 5 години затвор, 3 години, 5 години затвор, 50.000 евра, лиценца за работа од зима, не смее да ја пипне. Меѓутоа, дур да ја транспортира од Ростуше или од Свети Николе до првиот медицински центар, кај што може тој абортус да се доврши,
етап той да се довърши. Кой ризик го носи той транспорт? Може ли жената да почне? Може. Много лесно. И сега що правим? Кой тогава ще отговаря? Той, що не е превземал мерки, той, що пропишал таков закон, той, що предложил таков закон, или той, що усвоил таков закон и донел таков закон. Дали законодавният дом ще отговаря за таков случай? Дали предлагачът на закона ще отговаря в таков случай? Или пак ще отговаря докторът за то, що не превземал нищо? Може ли това да се? Да. Да, ти рече, вие по законът за защита с животозагрозувачка состройба на пациентът морате да направите това и това. Ова е животозагрозувачка состройба. Меѓутоа не смее да пипне. Да се надоразвам само на ова, имаше предлог амандман однос на баш ова ситуација и тоа беше предложено од страна на пратеникот од ВМРО ДПМНЕ на Пачемски, меѓутоа беше одбиен со образложување дека на тој начин гинеколозите ќе го користат овој основ да ги прават и другите абортуси. Е, сега ќе ви кажам, еве и за тоа можам да ви одговорам. Гинеколозите имаат, ако сакам јас да најдам начин да го заобиколам законот, имам јас начин да го заобиколам законот. Значи, абортус кој што е во тек не е непрепознатлива работа. А друго е абортус кој што е планиран и се прави во точно определено време. Ако го отворите медицинска класификација на болести, шифрарникот МКБ-10, отворите под шифра Z30.3, под Z30 е контрацепција. Z30.0 е совет, Z31 е спирала, Z32 е стерилизирање, Z33 е менструална екстракција. Што е тоа? Еве докторката знае. Не, тоа е ендометриална аспирација. Па тоа е абортус. Значи, јас ако сакам да правам абортус нелегален, ќе запишам Z30.3 и ќе направам абортус. Мини. Тоа е познатиот мини абортус, што ви кажа. Значи, не зборуваме ние за барање дупки во законот. Ние зборуваме за создавање на закон кој што ќе биде функционален и современ, познат, признат, а и не треба да измислиме ние топла вода. Измислиле луѓето, само треба да го примениме. Е сега, ако сакаме да одиме во оная група на земји кај што ќе имаме страшни последици за донесување на оваков закон, тогаш добро, да одиме таму. А ако сакаме да одиме во развиените, да тежнееме да одиме кон средно развиени и високо развиени земји во областта на гинекологијата, тогаш треба да прифатиме она што светот го предлага и го прифатил. И го прифатил и го применува. Бидејќи, морам да повторам, сум кажал и на друго место, Македонската школа на гинекологија е една од подобрите школи на гинекологија во Европа. Не сме ние неуки, не сме неспремни. Знаеме да ја знаеме гинекологијата. Второто истражување, малку ќе ви одговорам на сите прашања што ги имате во практичен дел, што значи она во работење во амбуланта со секојдневно со пациенти. Едно моја анализа. 30-50% од првите временности се прекинуваат. Причини најчесто економски. 50-70% втори временности се прекинуваат. Над 80% е прекинување на бременост трета. Над 80%. Тоа чисто као сознание да го имате. Вториот дел. Употреба на контрацепција. Убаво е, да, убаво е замислено. Меѓутоа, ние сме единствена земја во регионот и пошироко во Европа која што нема ни еден контрацептив на позитивна листа. Единствена. Другите имаат по еден, некои имаат два контрацептиви, некои ги имаат сите контрацептиви. Ние немаме ни еден.
редовни превентивни гинеколошки прегледи. 100 пати сме повторили и во Министерство за здравство, и во Фонд за здравство, и во сите. Не треба да одат кампањи, ние сега ќе го утепаме раков, ние сега ова ќе му направиме, она ќе му направиме. Една кампања е потреба. Изберите си жени матичен гинеколог, ние си ја знаеме работата. Натакви. Околу превентивните прегледи, Снежана кажа и да не се повторуваме, тоа е тоа, така функционираат работите кај нас. Тоа би било, би било отприлика моите, моите забелешки, мојата дискусија околу ова, околу ова што денес како имаме као тема. Натака ќе ќе продолжиме, веројатно што го продолжи и предходниот дискутант со тоа што, што сега и што понатаму. Благодарам. Ви благодарам, доктор Филиповски, за ова наистина богата дискусија и оста дополнителни други наоди и оно што се случува во пракса, како се доживуваат сите овие моменти поврзани со прекинување на бременоста. Не знам дали уште некој сака да праша или да искоментира во однос на презентацијите и наодите кои што произлегува од истите, бидејќи јас наистина би сакал да продолжиме, доколку нема нели понатаму коментари во однос на ова, да продолжиме на оно што веќе во начинот на Драшко, на кое што се надоваза и доктор Филиповски, а тоа е што понатаму. Кои би биле можни идни чекори и стратегии, како дали граѓанските организации биле проактивни со цел нели одбрана и почитување на овие стегнати вредности во минатото во однос на основните права на жените и незиното право за слободно одлучување. Некој вид на, на брейнсторминг во оваа тема. Повелете. Повели. Ова е моје лично мислење. Нема организацијата што ја представувам. Како политиколог, оно што мислам дека е најважно да се направи во овој момент е подолба на различните мерки кои што може да доведат до исполнување на целта. Нашата цел е намалување на бројот на абортуси. Тоа е супер, но бројот на абортуси како тема која што сакаме да ја таргетираме е многу голема. Значи, оно што треба да се направи е подолба и стратегија за одделни делови. Дали е тоа контрацептивна позитивна листа во Македонија? Што е одличен пример. Тоа ќе допринесе кон оваа цел. Но за контрацептивна позитивна листа мора да постои посебна стратегија за лобирање и промовирање. Како ќе стигнеме до тоа да добиеме контрацептивна позитивна листа? Второ нешто кое што може да биде е промоција, информирање за медикаментозен абортус. Исто така, тоа е посебна стратегија која што ќе допринесе кон нашата цел која што ја имаме. Промовирање на сексуално образование може да допринесе до оваа цел, но и самата тема на сексуално образование е многу голема. Значи, дали ќе се задржиме ние на информирање на група на луѓе кои што се од 15 до 18 години преку метод на неформално образование, преку невладени организации, или ќе одиме преку класни раководители и информирање на класни. Тоа е, значи, секоја посебна стратегија која што мора да се разработи. И затоа, мислам, ваквите истражувања се прекрасни за одредена група на луѓе, кои што и ги интересира, сака да дискутираат и сето тоа. Но групата на луѓе, како што се спомена веќе предходно, која што имаме тука, значи од рурални области, најголем дел, со најголем дел на религиозни предрасуди кон абортусот и сексуалните активности, тука мора да постои различна стратегија. И дали тоа ќе се направи преку консултанти или не знам како, тоа веќе не може да се дискутира. Но мојот став е дека мора да се провери тематиката на помали и да се таргетира секоја посебно. Добро. Сузана. Во врска со тоа што понатаму, не знам, мене ми доминира во цела и дискусијата и презентацијата. Она што граѓанските организации го прават е засновано на факти, на евиденција, на докази. И сега тоа треба да го спротиставиме на морализаторски, популистички кампањи кои што спомна Драшко,
ја постигнуваат нивната скриена цел, која што не е доминантна во пораките на спотовите, односно повеќе деца, да не се убив, да не се прави абортус и така натаму. Може би, не знам, некако треба да се види што е ефикасно во спротивставување на морализаторското во овие кампањи и спотови. Затоа што различни работи се спојуваат. Тие во име на здравје, ко Божен, и потенцирање на ризици од абортус, промовираат нешто сосема друго. А ние се налепуваме на тоа, па докажуваме ризиците нема, ова, она, а овој момент... Не знам дали се допира и како најефикасно може да се допре. Понатаму, сосема реален е проблемот што сите ние го имаме. Убаво девојката, си извинувам, не го запомнив името, да, така, теоретски супер. Ке ги таргетираме тие групи, ги знаеме што се, како се. Меѓутоа, реалноста последниве години ни покажува, спомна и докторот, подобро да не мислиш, а не па да кажеш што мислиш, во поглед на средствата, начините, можностите да допреме до било која целна група и како, кои се стратегиите за поинаков од досега познатите начини да ги воопшто да дојде до нив некаква порака што сакаме да пренесеме. Не, мислам дека треба да се гледа, поименам дали тоа правилно или неправилно кажано, што нешто го користи или злоупотребува другата страна, да не речам непријателот, па за да може да се соодветно да планираш. И кому да се обратиш, спомна Драшко и тоа, да, ја сметам дека треба да бараме и стручна помош од тој аспект. Добро ти благодарам, Сузана. Популизмот не е лоша работа. Популизмот не е ни добра работа. Популизмот е алатка. Како ја користиме? Тоа е само целите кои што сакаме да ги постигнеме ја дефинираат како лоша или добра работа. И тоа е многу добро кај познато кај консултантите, затоа што многу добри закони се имаат изгласано преку популистички пропаганди. Се извинувам, во ред за популизмот нема да искам, меѓутоа морализирањето е дефинитивно лоша работа. Силва? Може ќе звучам пристрасно за тоа што за оние што не ме знаат работам на човекови права, ама мислам дека одговорот и на морализирањето и на било што гриво се човековите права, ако ги сватите како законски правила, значи, и обврски пред се на државата да исполнат нешто што е договорено, значи, не само на меѓународно ниво, туку внесено и во Уставот. Значи, било кој што се наоѓа на страната на оно што треба да ги исполни обврски, тоа пред се тоа владата, значи, која год партија, поединци, кој год да се наоѓа, има многу јасни законски обврски, пропишани со Уставот, со меѓународно закони, за тоа како треба, кои принципи да ги следи, што конкретно треба да направи во одредени области. Во овој случај зборуваме за жените, за нивната недискриминација, за нивното здравје, меѓутоа било која друга област. Значи, тоа не се абстрактни или некои теми кои што можат слободно да се интерпретираат до степен да може да имате разлики од типот да разлики од типот да, например, негде ка биде дозволен, да биде поженен абортус од негде ка не. Значи, можете да имате разлики само во некои нијаси на тоа кој како пристапува на креирање и на извршување на политиката, меѓутоа во пракса. Значи, тоа е тоа што ви го дава основата и упориштето можете за да, или реперот за тоа дали некои мерки се
правилни или не, и оно што кајно за жал не го спомнуваме, а е многу важно, тоа е одговорността, односно accountability и неказнивоста за кршење на законите. Затоа што материјата на човекови права ви дава, значи на сите ни дава можност да секакво прекршување на тие правила кои што се прифатени од земјата, кој готи да ја води, значи може да одговарате на суд и да бидете казнет. Исто како што може и лекарот да биде казнет за толку пари, значи и тој што му наредил на лекарот или го довел во ситуација да, ете, не знае, да бира меѓу кои две зла, да, на кој начин да остави, да го остави пациентот да умре. Значи, човековите права, так би кажало, значи даваат, ако ништо друго, еден не е неутрален, меѓутоа една по, како да наречам, основа, една општо прифатена, која што и државата, значи кој год да води, го има прифатено тоа. И ако некој сака поинако да ја води, тогаш треба да се смени државата и да се сменат заложбите и прифаќањето, значи препознавањето на тие некои правила кои што веќе ги имаме стекнато. Сакав уште нешто да кажам, да бувам прв пат кога спомнам, зборуваме за правата на жените, кога ги покани организацијата. Има прави на мажите, значи во целава оваа приказна, и мислам дека фактички приказната еден од начините е да успеете приказната да се прошири, значи на сите. Се работи за луѓе, да се жени, мажи, тие си имаат права, има невладени организации, не мора да се невлади, имате професионални здруженија, имате многу луѓе, обични луѓе кои што, на кои што веројатно можете им се обратите и да ги добиете за сојузници или ако ништо друго, да разбирате што тие мислат и размислуваат. Така да и трендот е, значи, да се вклучат и организации кои што се бават со некаква, трендот во светов обично е да се сдружат, оние што ги викаме бранители на човекови права, иако може би мислам, не се декларирале. Значи, сите оние кои што работат во различни области, на различни нивоа, со различни групи. Благодарам. Ти благодарам силно, инаку мислам дека по нашето истражување во однос на тоа какви се ставувате помеѓу мажите и жените, мислам дека не толку многу преобладуваат мажите кои што имаат малце по-либерални ставови во однос на борцот неголи кај жените. За некои прашања. Да. Има. Може да ми исправи и Билјана, да. Да, така е како што каже. Мислам дека мажите имаат малку по-либерални ставови во поглед на жените, меѓутоа тие податоци ги нема тука. Ако смеам за тоа прашање на генерал. Не ги плашиле толку, не се работи за нивното тело, може да. Така. Не се толку плашени кои жените пред се, да. Фактот што имаме мајшки представници од организациите, као, не знам, брсите така го доживуваме на прва, примерно женско прашање, бидејќи директно е насочено кон женското здравје за поздравување. Сузана. Драшко. Значи, ние секако ќе имаме, предпоставувам, и посебна средба кога ќе Хера ќе направи нешто по-конкретно и ќе ги повика другите организации. Оно што прво ми паѓа на памет е дека ќе мораме да ја воспоставиме, не ја заседнеме, да ја воспоставиме теренската работа. Тоа еднаш го зборевме и со жена, не спомнавме таа идеја. Втората работа е дека практично тешко ќе биде да се работи на абортус во ваква позадина. Пошто прашањето за абортус, мислам дека и пред оваа компанија беше малце страшна. Беше стигматизи, не се разговара на таа тема. Наставно што има да разговарам. Така што ќе треба да смислиме нешто кое што се однесува на правата на жената, се однесува на самостојноста на жената, се однесува на млади генерации кои што имаат поинакви, пошто мислам дека интервенцијата е во коренот. Интервенцијата е во позиционирање
то на жената покрай шпоретот. От таму се пристапува. Значи не се оди директно на абортусот, тука се оди од други странични пристапи кои што ја менуваат целата слика, па после тоа може да многу лесно се смени ставот за абортусот. Така што ќе ни треба стратегии за работа со млади луѓе, кои што сериозно стојат за она што го веруваат, меѓутоа исто не само за абортусот, туку за целосно, нема да речем полиберален, меѓутоа ќе речем нормален пристап и поимање на животот. Така што тоа се тие две стратегии. Првенствено да стапиме на терен и да работиме со луѓето од руралните средини на едукација, на образование. Тешко е да едуцираш некој за контрацепција, он нема пристап до контрацепција. Мислам, тоа е прилично тешко. Меѓутоа, како и да е на едно со еден воопштен пристап, а со она млада популација, урбано, слободно кажано, од урбаните простори, ќе треба да исто така да смислиме сосема друга стратегија. Тоа се две работи кои што сега ми паѓаат на памет. Меѓутоа, мислам дека за ова ќе ни треба секако малку повеќе време и ќе ни треба посебен состанок за да седнеме и да разговараме. Поред, тоа е Дрчко Болен. Добро, само да се надоврзам и на претходните дискутанти, значи во однос на едните чекори, значи до сега да речеме работата на ово поле на напредување на репродуктивното здравје и репродуктивните права на населението во Македонија во изминатите години, значи може да го статираме, веќе од некој од вас го спомна, дека на владините организации се обидува со различни пристапи, користење на конкретни податоци, индивидуално застапување, па се здруживме, се подржувавме, а мислам најдобар пример за такво масовно здружување беше кога беше носен новиот закон за абортус. Меѓутоа, очигледно, ниједна од тие стратегии кои што во учебниците нели за застапување стојат, не е некако не ни успева кога другата страна се очува наистина на, да речеме, на ензит. Речи се за сите прашања, меѓутоа за репродуктивните права па особено. Затоа, оно што е Драшко го начна како тема, мислам дека да не одиме конкретно за абортус, туку подобро за обезбедување на репродуктивните права, за напредување на репродуктивното здравје и остварување на репродуктивните права за секој поединец практично на Македонија. За жените пред се, прашањето е повеќе насочено кон жените, меѓутоа секако и за генералната популација. Значи, едно е тоа што е работата на терен, тоа стои, едукација, подигање на свесност на младите, на ранливите групи и слично. Меѓутоа, навистина, некако ќе мораме да најдеме стратегија поинаква, некаква за застапување, кај што ќе мораме да покренеме институционални промени во однос и на достапност до контрацепција, и на безбеден легален абортус, сексуална едукација, па и сите останати прашања поради со репродуктивните права. Наистина немам ниту идеја, ниту одговор, затоа што, како што кажав, многу работи сме пробали, речи се ништо не успева, така да дајте да видиме, да осмислиме понатаму, да продолжиме на оваа работа, како да пристапиме за да успееме нешто да промениме. Добре, ти благодарам, Бојан. Тања. Здраво на сите. Јас сум Тања Станкова од ХИРА, проектен координатор на активноста мобилна гинеколошка амбуланта, која што стартуваше во месец април. И веќе имаме одредено искуство во таа област, посебно со информираноста и пристапноста на гинеколошки услуги за жени од рурална средина. Оно што сакам јас да го потенцирам е дека моментално ние работиме на повеќе места, односно повеќе територии и области, во кои што жените навистина немаат пристап до гинеколошка амбуланта. Одалечени се самите села каде што живеат, се одалечени, да кажеме, минимум 15 до 20 километри до најблиската здравствена установа која што може да ги понуди тие услуги. Доколку земаме предвид уште еден факт дека станува збор за жени од руални средини кои што екзистенцијата имаат во тоа земјоделието и од слични активности, веднаш се сведува и на минимум низино време кое што таа може да го посвети или да го одвои да ги помине тие 20 километри и да стигне до амбулантата. Потоа сите домашни уборски како домакинка од руална средина која што треба ја ги заврши, колку воопшто таа и посетувала гинеколог, колку е свесна
за придобивките, кои што ги има и кои што треба да ги прави и зошто треба да ги прави тие гинеколошки прегледи. Така да, како една од основните да кажеме препораки понатаму која што ќе биде, може да биде подобрување на пристапноста воопшто на жените од руална средина до подобри здравствени установи. Односно, не мора тоа да значи дека треба нови гинеколошки ординации да се отвараат во секое село. Меѓутоа, ние со мобилната амбуланта се паркираме во веќе затворени мобилни, во веќе затворени амбуланти. Амбуланти кои што не функционираат со години, а предходно функционирале одлично. Така да постојат места каде што тоа може да се направи, меѓутоа очигледно средствата одат на друго место. Благодарам. Благодарам, Тања. Некој друг кој што сака да зборува? Ајде, доктор Снежана. Значи, очигледно дека не треба да се сваќа дека ние, дека сите овие невладни организации ќе бидат против владата, односно владата не треба да ги доживува како свои противници, напротив како коректори. Мислам дека една убава алатка ќе биде еве истражувачот, истражувачката да направи анализа на тоа. Со овој закон жените кои што биле советувани, колку од нив се откажале од абортусот? Значи, оние жени што ќе решат, тие ќе го направат. Тоа ќе биде алатка за да ги убедиме властите дека треба да работиме на сексуално и репродуктивно здравје. Значи, да промовираме промовираме контрацепција, значи, на крај на кришната, образование во однос на сексуалното здравје, затоа што многу малку знаат за сексуалното здравје. Вопшто не знаат што е тоа. Така да една ваква алатка ќе биде убаво да им се каже, видете, законот оди. Меѓутоа, кој е ефектот од тој закон? Се пишманива ли жените? Не се пишманива. Значи, треба да направиме нешто друго, за да ја намалиме бројката на абортус. Не рестриктивна мерка, нема абортус. Не, него рестриктивна, него мерка која што ќе биде одговорно однесување во однос на своето сексуално здравје. Сила, сакаш нешто да додадеш? Па да, простите што толку зборувам. Мислам дека било чии напори треба да бидат усмерени на оној кому најмногу му требаат. Нашите власти, јас сум убедена и знам дека многу добро ги познаваат своите обврски, ги знаат прописите, ги знаат меѓународните стандарди, знаат многу добро. И меѓутоа, оние што не знаат, што им следува со луѓето. Значи, огромен број од луѓето, од обичните луѓе, кои што се носители на права, воопшто немаат идеја, нити знаат, што се им следува и од што во одреден момент се лишени, а што би требале да го имаат како секојдневна работа. Значи, као Богом данас не ни работа. Значи, чисто како размислување, значи, од секогаш и во нашата работа ние сме упатени нели да работиме со властите и е логично да размислуваш да ги поезајакнеш капацитети на тој што ја има врската да ја исполни подобро, меѓутоа кога ќе дојде во одредени ситуации да после децении на напори се работи со одредени луѓе, мислам дека вреди да се размисли за тоа што би се случило кога луѓето би знали од што се личени, лишени, а на што имаат право законско. Благодарам. Благодарам, Силва. Некој друг од десна, лева страна? После се, ајде да видиме што би превземале во прилика да предложим и јас нешто. Да тргнеме од тоа дека анкетата јасно укажува дека ќе се зголеми бројот на нелегални абортуси за 100%, изјавиле гинеколозите. Значи, оние кои што сме кажа дека ќе се намали заштитата на здравјето на жената. Да, значи ќе се 100%. Второ, тргнувајќи од тој податок, тргнувајќи од податокот дека законот за прекинување на временост носи сериозни ризици. Законски последици и по оној што
ќе се најде во таква ситуација да не може да интервенира при таква состојба на спонтан абортус. Мислам дека на неагресивен, на еден посмирен начин може и треба да се бара адаптација на законот за прекинување на бременост и прилагодување кон европските стандарти. Бидејќи вака како што е поставен, е сериозно, во некој свој одредби е сериозно опасен. И второ, да не се повторуваме, средствата за контрацепција јасно дека треба да се издвојат, јасно дека треба да се стави еден позитив, еден барем еден контрацептив, ама не контрацептив од било каква генерација и група, него современ контрацептив кој што е соодветен за популацијата која што ќе го потребува. Пристапот до здравствените установи, тоа е веќе тема за поширока дискусија на подо. И уште една само јас работа би рекол, дека во генерално земено државата многу малку одвојува средства за гинеколошкото здравје на жената. Тоа е факт непобитен, докажан, прикажан, меѓутоа состојбата е таа и таква. Државата одвојува 50 денари месечно за гинеколошкото здравје на жената. Или 500 до 600 денари годишно. Тоа требате да го знаете. Во споредба со другите категории, деца, пензионери, јас ќе кажам, за пензионерите се издвојуваат 180 денари месечно. Со право. Ризична група. Се слагам. У реду. Немам против ништо. За децата 180 денари месечно. Се слагам. Со право. Ризична група. Да. За жената 50 денари. Она не е ризичен пациент. Особено не во репродуктивниот период. Особено не од 18 до 45 години. Тогаш не се раѓањата. Тогаш не се карциномите, тогаш не е ништо. Значи, гинеколошкото здравје на жената, особено во репродуктивниот период, репродуктивниот период го фаќа делот и бременост, и вон бременост. Значи, периодот од 18 до 45 или од 14 до 45, дури да го земеме, гинеколошкото здравје на жената е понижено. Да не навлегувам во тоа дека струката гинеколог акушер па е понижен ептен. Значи, треба да се работи на тој проблем дека за гинеколошкото здравје на жената треба да се одвојат повеќе средства во државата. Благодарам. Добро, благодарам доктор Филиповски. Дали уште некој сака да се јави за збор или пак можеме да превршуваме со давање некакви последни заклучоци? Кратко, ајде. Накратко, како што веќе кажав, ваково истражување е супер, ни требаат уште истражувања на слични теми, теми допирни теми на ова што го имаме тука. И супер е што се служуваме за она што е правилно да се направи, како правилно треба да се направи, на интелектуален, еден висок стил на дискусија, но ние не правиме муабет за тоа како да ги убедиме интелектуалците у Македонија, у Србија, било каде. Ние правиме муабет како да се впуштиме во неравноправна борба со политички фактор. И тука можеме да се впуштиме во борба само на еден гаден, низок, подол, политичко, лобистички, лобирачки начин. Тоа е се што можам да го кажам како мој финален коментар. Добро, јас не гледам дека уште некој сака да зборува. Накратко, во однос на ова последна точка на самата работна средба, на кој што зборувавме што понатаму, кои се идни стратегии, јас ке почитам нешто што дојде како одредени идеи од сите вас, значи, првенствено дека ни се потребни одредени стратегии,
со цел да адресираме различни прашања кои што се поврзани не со правото на слободен избор на за абортус, туку повеќе во однос на правото поврзани со сексуалност и репродуктивното здравје. Тука имаме значи посебна стратегија за контрацептив и на позитивната листа, потоа како повеќе да информираме за медикаментозниот абортус, секако сексуалното образование во училиштата. Меѓутоа, од друга страна, пак ни се потребни сосема поинакви стратегии кога станува збор како да се работи дали во рурални средини, како да се работи со луѓе кои што може имаат одредена религиозна позадина и како овие прашања да се адресираат тама. Исто така беше напоменато и секако на нешто што може би треба многу повеќе да се истражи дополнително, нели, да се добие поддршка од да кажеме експерти и консултанти, е тоа како ефикасно да се бориме против вакви морализаторски кампањи, односно какви инструменти нас не можеле да бидат ефективни во однос на борбата против овој вид на кампањи. И секако потребата, нели, од консултанти и експерти, кои што Вехидрашко ја каже како би можеле да ни помогнат. Силно зборуваше во однос на промоцијата на човековите права, промоцијата на уставните одредби кои што ги гарантираат правата на жените сами да одлучуваат во однос на планирање на бременоста, па преку промоцијата на човековите права да се промовираат овие ставови. Секако потребно е работата и сите активности кои што ние ги правиме да биде подеднакво да ги таргетира и мажите и жените, значи да немаме изолирани пристапи, туку пристапите да се несуваат кон сите во однос на ова прашање и секако да се вклучат што е можно невладините организации, тоа со различен профил. Значи, не само организации кои што работат, може би, во делот на здравството и човековите права, туку кои што работат на голем број на теми од оваа проблематика. Од различна проблематика. Оно што јас и е моје мислење истовремено, мислам дека оно што ние треба и како невладените организации понатаму многу повеќе да работиме, е тоа да излеземе на терен. Значи, теренската работа и работата со руралните средини е нешто што може би треба да се интензивира. Истражувањето покажа дека може би таа популација е најподложна во однос на наменувањето на ставови за разлика нели на урбаната. Секој тука има тоа врска и со економската положба и со социјалните услови. И оно што особено мислам дека е многу важно, а веќе беше истовремено од повеќе од вас кажано, е дека многу е тешко и ние тоа го знаеме, е директно да работиме на оваа проблематика абортус, туку е потребно може би интеректно, странично, преку други прашања кои што ќе ги отвараме, со цел, нели, осамостојување на жената, охрабрување, повеќе залагање за нивните женски права, да стигнеме во однос на, нели, абортусот како ексклузивно право на избор на секоја жена, како да, нели, да ја планира својата бременост. И секако стратегии како да се работи со младите. Мислам дека и тоа е една целна група која што треба да не биде од особен интерес во иднина, бидејќи самото изражување на Хера покажа дека една од целните групи кои што најмногу смета дека жената направила погрешен избор во однос на одлуката за абортус е токму кај младите. Секако зборавме во однос за активностите за застапување, тука оно што го спомнува и Болен, во овој момент имаме некаков зид од страна на, нели, на оние донесувачи на одлуки, креатори на политики и слично, во однос на, нели, интегрирање на некоја наша иницијатива, нешто што ние го предложуваме со нашето искуство и така натаму. Меѓутоа, сепак застапувањето е еден долготраен процес. И ние мораме тука да продолжиме. Мислам дека мора да имаме една стратегија и секако да користиме најразлични инструменти, пред се засновани на факти и докази, бидејќи така и ние работиме преку факти и докази и сакаме да убедиме некого дека е потребно да интегрира таа политика, иако за жал тој дел, барем кај нас, многу тешко функционира и не се перцепира така во моментот, меѓутоа не знам поинаку како ние би можеле да продолжиме. Во однос на тоа да бидеме малце
по-гадни в относ на нашата проактивност. Всекако, мислам, тоа е исто една идеја која што беше спомената тука, не знам наистина како би можеле, ние сепак сме воспитани во поинако, како невладени организации, така да и она што секако останува во воедни стратегии, значи однос на овие, да кажеме, стратегии кои што не директно би го пласирале правото на абортус како право на слободен избор, е она што го спомне доктор Филиповски, значи во Македонија, согласно, нели, она што го добиват гинеколозите пер капита, женското здравје е најпоценето. Мислам дека и тука е една од стратегијата, повеќе инвестирање во репродуктивното здравје на жената. Колку повеќе се инвестира во репродуктивното здравје, веројатно директниот ефект би било и поголемо самостојање за јакнување на жената. И не би се сложил со делот на адаптација на нашите законски регулативи во однос на европските стандарди, бидејќи мислам дека се уште, па ја би рекол и за среќа, не постои некоја европска хармонизирана политика во однос на абордусот, бидејќи доколку ние тоа би го промовирале, во тој случај може да се искористат и најригорозните европски политики, закони кои што постојат во светот, како Малта, Ирска и Полска, кои што се исто така доста развиени европски земји и кои што имаат, да кажеме, според нас една од најрестриктивните методи. Дори Ирска, нели, не дозволува абордусо да се изведе и во случај кога е загрозено здравјето на жената. И, нели, го имавме последниот пример во Ирска. Практично во Ирска нема ни гинеколог и да сакате. И да биде моментално легален абордусо, не би имало гинеколог кој што ќе направи абордус заради религиозни, морални причини. Така да, во секој случај, тоа е само чисто наше, моје видување на организацијата, треба да го земе социоекономскиот контекст во државата. Така да тоа е она главното, бидејќи и при донесување на овој закон се обидува, нели, од предлагачите да објаснат дека 30 дена чекање после советување, тоа е нешто што е во корелација на голем број на други европски земји, меѓу кои што и Германија и Холандија, да, они имаат исто такви одредби. Меѓутоа, од друга страна, друг е социоекономскиот контекст во државата. Не можеме ние да се споредуваме со една Холандија и една Германија во однос на воведување на една таква рестриктивна мерка. Од друга страна, па тие законски одредби кај нив се метнати пред 20-тина години, са може би како за илустрација. Така да, тоа се генерално некои од препораките. Секако пристапот до здравствени услуги е на големо прашање. Делот и во однос на пристап до услуги од репродуктивното здравје, како тоа се решава во моментот. Свесни сме намалување на бројот на гинеколози, географски гледано на целата територија на државата. Меѓутоа, секако оно што Хера го прави преку мобилната клиника е еден од пристапите како може да се подобри тој пристап до здравствени услуги од оваа проблематика. Така да, јас набројав... Ајде, повидраш. Се извинувам, нема само две точки, пошто сега размислував дека ги читавме препораките и никако тој впечаток дека си ги прифаќаме работите такви какви што се. Имено, на што мислам конкретно? Тука се трошат пари. Нити, мислам, ЕСА може има поголемо искуство, меѓутоа секако ќе мораме да направиме партнерство со други организации кои што ги следат трошењето на парите на данишните врзници, бидејќи тука очигледно нешто не е како што треба, ако некој ги крие податоците и ги брише податоците кои што постоеле во 2009 година. И оно што јас не го знам, меѓутоа би сакал да го испитам или некоја друга организација да го испита, а тоа е оно што се случи со последниот спот. Значи, до која линија владата може да произведува спотови или да прави кампањи со кои што се насилно се менува свеста на граѓанството и на граѓанството му се нуди само една опција.
Значи, кампании кои што заведуваат. Значи, предпоставам дека законот за радиодифузија на некаков начин има регулирано реклами кои што не смеат да ги заведуваат гледачите. Така што тоа е простор кој што дополнително треба да се испита и кој што вака или онака имаше некаков ефект со реакциите кои што ги имавме во однос на бруталниот, на последниот брутален спот кој што беше емитуван во септември. Добро, ја мислам дека тука можеме да привршиме. Штом никој понатаму нема дополнителен коментар, јас уште еднаш првенствено би им се заблагодарил на нашите презентери и на Борија и на Билјана и секако на вас, на вашата денешна дискусија и учество во ова работа, овој работен состанок и ве поканувам на коктел, мислам дека ќе биде сервиран на седмиот спрат, па можеме и таму да продолжиме со неформална дискусија. Благодарам уште еднаш.